Drejtori i Institutit Publik Shëndetësor për përkujdesin e fëmijëve me probleme edukative sociale dhe me sjellje të çrregulluar, Stefça Sokolovski, sot dorëzoi dorëheqjen për shkak të arsyeve morale. Ministria për Punë dhe Politikë Sociale po vazhdon me hetimin e rastit. Директорот одлучи да се повлече од функцијата поради случајот со 13-годишното девојче кое додека престојувало во дома 25 мај била сексуално злоупотребувана. Откако забременила со согласност на старателот и бил извршен абортус. За овој случај први алармираа од Европскиот центар за правата на румите, откаде побараа надлежните да го разгледаат случајот и на девојчето да ѝ биде обезбедено сигурно сместување. Таткото на 13-годишното девојче раскажува дека од ќерка му се раздрлил кога таа имала 5 години, бидејќи му било одземено родителското право. Според него девојчето било сексуално злоупотребено и во Струга кога престојувала во одморалиштето во 2016 година. Јас вика полиција од тука, мислам од матка, доаѓале полицијата до душа и взимале изјава од мене и од мамата од таму. Во која година беше? 2016. Од Европскиот центар за правата на румите вела дека овој случај не е единствен и дека имало и други вакви случаи на злоупотреба на деца во овој дом. Европскиот центар за правата на румите доби слични сведочења од две сестри кои исто така се штитенички на дома 25 мај и тоа на возраст од 16 и 13 години. И тие често исчезнувале од домот за згрижување деца, а нивните исчезнувања не биле пријавени во полиција или кај родителите. Според нивните сведочења, постар маж кој се представувал како вработен во Центарот за социјална работа, ги земал од домот и ги носал кај старата железничка станица во Скопје, каде сексуално ги злоупотребувал. Случајот му е познат и на Министерството за внатрешни работи, како и на Основното јавно обвинителство, од кој беше побарано да се истражи и да биде пронајдено лицето кое злоупотребувало малолетната жртва. Од Министерството за труд и социјална политика вела дека до средината на 2018 година ќе започне трансформација на установите за згрижување деца во мрежа на мали групни домови. Оваа реформа ќе овозможи индивидуален пристап кон секое дете, подобра грижа и значително намалување на ризикот од вакви несакани настани.